Ivan, što misliš? Kako bi izgledala ova mrtva bez glava? Samo kup krvavo meso. A pogledni ga ovoj ovde. Kako ti izgleda, a? Kakva ti je ta glava na dve žili? Moja fati fednata žila. Preko kopljeva ja sećavam kako čuka. Da stisnam! Ej, Urban! Brojam do tri. Jedan! Dva! Ej, momci! Prestanete! Što je? Da neki žališ ovije varvarski svetci. Tebe te žalam, govedo. Pogledni o nam. Naši si ili ne? Ti ostani ovde i provirja nije odime. Ajde. Si go prosti, gospod naši od Sava. Svrši je negovite maki. Živ li je? Koji si ti? Ti me zaboravil? Po ovije mestove prečekav pred godini koga dojdovte vo Moravije. Knezo Trostislav me beše pratil da ve odvedam vo Velehat. Bohuslave. Ja sam oče. A ti veš je Kliment, ne li? Koji te prati, prijatelje? Koma služiš sega? Ja sam vojnik, oče. To mi je zanajetot. Uslužam na toj što me plaki. Samo toliko mi ne li ostanovte? Да го качаме човеков на конјот. Да го качаме. Ајде! Дојде ова политикано. Нека влез за веднаш. Според заповеста ги доведов. Но тие се крајно изморени, сам ќе видиш. Од вај ги дочував живи. Ајде, поверете, влезете. Ве поздравувам, Пресвети отци учители и добродојдовте во ова скромно и недостојно жилиште. Господ да те благослови, војнико. Ова е братот Наум, а ова Ангелари. Пресвети отци, ќе останете овде неколку дена, за после ќе видиме. Овде да се одморите. Љубезен провери кај трапезарите и нареди им да донесат нешто топло да се окрепнат луѓето. Веднаш, брате Кану. Повелете, масава е за вас спремна. Да не беа твоите луѓе, повелнику, не знам. Добро, што вие толку сте му сгрешили на Светополк да така ве прогонува од Моравија? Господе Златен, што се не доживеавме?
Da bivme združeni site zajedno, neće ne gaze javaka, ama. Božja kazna ja stasa Moravija. Zašto Svetopolk go oslepe svojot tatko, knezot Rostislav. I kako grešna žena im podlegne na Germanite i Frankite. Se se raspadna, se se rasturi, se. Knezot Rostislav ostana sam. Panonskoto knježestvo go podjarmi kolomanovata vojska. Raško i Hrvatite se nejaki. Isto tako i Zeta i Bosna. Samo jedna nadeš imame. Slušaj me, Boritakanu, tvojot knez Boris mu je naklonet na slovenskoto naselenje. Ne moje da sudam. To je premnogu mek sprema bugarski te boljari i hanstvo, a ti je... Dobro, što sta nas ohranata da ne trgna svega na lov? Ja se proveram. Dobro, Luge, kada vi si drugite? Samo vi ste? Samo nije ostana, ne spolajmo. A nije, dobiv me glas, deka tamo, vo Velika Moravija, imate osposobeno poveke od 200 učenici. Deka za episkop je postavljen Gorazd, učen čovek i počitan od narodot. Se je tako kako što veliš, poveljniku. Samo od 200 učenici mnogo umreja izmačuvani po zatvorite. Nekoj se skrija vo narodot. Najmladite gi odvedoa za robije vo Venecija, a na Gorazda mu je zatreja tragata. Brato Zlaten, eve kaj sum na polpat od životota, kako vo tretata vozrazda sum. Da se reče deka Frankite i Germanite i lugeto na Svetopolk ne sramote, a malko je. Голине влечеа по трње, со железни вериги не тепаа како добиток, со железа ни ги корнеа месата, камени плочини товареа на градите, а најмалата, последната, најтешка беше. Некој не издржаа, Боритакану. Господ ја зеде грижата за нив. Господ рече да проштаваме, брато. Господ нека им прости, а наша должност е за тоа да се знае за напред. Ако ти не сакаш да го напишеш тоа, јас ќе го сторам. Брату Наоме. Прости, ти подобро знаеш. Прости ни ти, благороден човеку. Ние малку закрепнаме, па еве, кај почнаме да ти здодеваме. Јас благороден човек. Само на ова острица имам 300 гревови, а да не говорам за ова. Што станува таму? Ајде сега, кажи, кај беше, а? Ајде, кажи, говедо, свиньо, крастон и заедно, ајде, зборувај! Те пратив јас тебе по топла храна за Лугево или да ги бркаш таму готвачките? Ушите ке ти ги пресечам, така да знаеш. Може нешто друго, јас не му че му пресечам, а? Само таму умот му е како вепар е. Пак ти ја презеде куварка, да. Простете, свети отци учители, военички шеги и закачки. Тежок ни е животот овде во ова осама, на крај свет сме. И не знаеш утре дали ќе си најдеш главата на снагата или стркавана таму некаде во трњето. Па зато изгледаме вака, па инакви од другите. Не сте по инакви повелнику. И Господ наредил на мажот да му треба жена. И на жената маж. Така е свет човеку живот. А, еве ги најпосли и трпезарите. А, најпосле. Ајд! Луѓе мои, каснете, окрепете се. Јадете, ајде, јадете. Еве, патот до Плиска е далеко, коњи ќе најдеме. Ама и јавањето не е лесно. Затоа јадете, ајде. Ти рече, љубезен, дека сакаш да не задржиш. А чија е таа заповед? Многу наши бојери, багаини и болјави. Плетот мрежа зад грбот,
на князот тајно. Што реков тајно? Јавно. Ги гонат христијаните и словените. Не, аз го знам многу добро князот Борис. Бугарите бргокле се претопат во Словенското море, слушате ми го зборот. Судејќи по печеното, князот Борис тебе убаво ќе те награди. Кога ќе му ги однесеш учителиве на помош? А јас што ќе добијам? Јас што ги пренесов преку воѓето на Дунав, а? Па браќа мој, нив самата судбина ни ги праќа овде во Плиска. А тебе, стотнико. Жими парчево месо што го имам ракава. И тебе истата таа судбина ќе те одведе да ги испрати живи и здрави кај князот Борис. Повелнику, ти си голем човек. Па има половина година како не сум ја видел жената и децата. Оче Клименте, след човеку. Ајде, кажи како да те викам. Жими Перуна, ќе ве одведам здрави и живи пред князот. И тоа црвени во образите. Само јадете, хајде! Јадете! Поведете! Поведете, отци. Касне дај. Pa, dragi moji, kako je? Dobri ste? Da vi kažem pravo, glasov za vašite golemi uspesi vo Velehrad, Nitra i seta Velika Moravija, odavna dojde do nas. I vo Konstantinopol, i vo Rim, i među Poljacite za vas se zborova so voskit. Kako toga da ne se raduva, što gospodok mu mene mi je ukaza česta, na koja i sami od vas i levstje i se raduvaš. Нешто не ти е по волја, ваше преосвештенство? А, не, не. Никако, мој князу. Нешто се замислив. Кажи, што кроиш? Ништо, пресветол князу. Жими Бога, ништо. Како ќе заповеда князот, така и ќе биде. Добро. Тогаш, еве како има да биде. Јас ништо не решавам за твојот грб. И се надам, оти можам да сметам на твојот совет и секаква твоја помош. Со сето своје срце и со сета благодарност за довербата, мој князу. Тогаш, еве, овие прославени луѓе и словенски просветители, епископе Георгиос, Климент и Наум, ќе ги прибере и ќе им биде на секаква услуга мојов драг пријател и верен човек, благородниот Ескач. На заповед князу. А благородниот Чеслав ќе му даде покрив и заштита на отецот Ангелари. Со радост, князу. Станете, добри мои, станете. Сакам светиве отци и учители да бидат не само задоволни, туку и благодарни од вашето гостопринство, како и јас што и веб многу пати благодарен за помошта од вашиот меч и вашето месо и вашето вино. Сакам да имаат во изобилство се што ќе им биде потребно. И темјан, и луѓе, и ученици, и пергаменти, и млеко, и жени, ако побараат. Се. Ескаче бугарски вољари. Има голема куќа и многу слуги и робови. Неговите питоси се полни со жито и вино, а челатта негова, меѓу првите ја прими вистинската христијанска вера. Има се и такви што со присила и казни го примија светиот крст. А овој човек ми е особено драг. Името му е Чеслав и на вистина му прилега, зашто со сеја слави честа и добрината. Драги мој оче Ангелари, и тој е благородник од висок род, кај него брзо ќе си го вратиш здравието, зашто во таа куќа живеат богатството и добрината. И медот. Има многу пчели. И виното се разбира што ханот Крум нареди да се искорне до последната прачка, не знаејќи, оти не е прв комутанат се умна, но невозможна, мисла му се изјалови како и на други пред него. Така што да бидете спокојни. За причесна и покрстување ќе има.
a iza da vi zajak nas silite, za što ve čeka golema rabota. Oče Naume. Slušna, oče Naume, o ti si bil vešt da vodiš učilište i da vospituvaš učitelj. Vešt. Vo Preslav izgradiv hram i obitel. Na sveti Pantelej mon mu je veta. Će ti bide me blagodarni i jas, i pokolenijata što će dojdat po nas, ako otvoriš tamo crkovno prosvetno učilište. Na mojot narod mu se potrebni bogoslužbeni knjigi i molitvenici i site tije tolkuvanja i bogoslužbi sveti za širenje na verata. A so koje pismo presveto u knezu ke bidat prepišeni tije sveti knjigi? Ovo i praveden čovjek će ti kaže, vladiko. Prašaj go. Kako so koje pismo? So azbukata, što so Božjo vdahnovenije ja sozdade Konstantin Solunski, narečen Kiril. Ah, brakja moji, ta to je ušte neizodene i nezavršena pateka. Zar ke pelteči me ušte koga gospodni dal sovršeno pismo na koje Homer gispea svojite božespeni epovi? Vaše preosveštenstvo... Dragi moj, ne obiduvaj se da me učiš. Bog mene mi dal um i prosvešćenije. Prodolžete. Prodolžete. Ti, prezbiteru Kliment, si jedan od najobrazovanijih izbranici na svetite prvo učitelji. Ja si pomalio sin Simeona Godada odučio u Konstantinopolu. Vo visokata magnaurska škola, kada izuči i stana profesor Konstantin Solunski filozof, narečen Kiril. Sin mi može nema da stasa toliko daleku, no neka go izuči ona što jas nema sreća da go nauča. Eve, će sednam da ve slušam. Će ja imam li srećata da ve slušam kako se raspravate vi dvojcata. Počitovani od episkop Georgios i nadareni od učen i hrabar i prižive slaven učenik što dostavnik i zameni svojite prvo učitelj. Vo sekoj slučaj, ušte dodeka Metodi beše knez vo slovenska zemlja, beše vobičajeno da se pišuva na slovenski, no so elinski bukvi. Ti svega ja zastapuvaš trijazičnat eres. Kakva eres, dragi moj, kakva eres? Zašto eres? Što zboruvaš ti? Pa toa deka samo na grčki, na latinski i na evrejski Gospod opredelil da se vršat Božjite službi. No ta eres je soborena ušte za vremeto na papata Adrian. Veće desetletije slovenskiot jazik mu je mil na Boga i Bog im je blizok na Slovenite. Dragi moji, da ne mešame ovde politikata. Se znaje zašto papata gi posveti vašite knjigi i sve to to. No zar tokmu Konstantin filozof koji odlično gi znaješe latinski od grčki od jevrejski od jazik ne gi izuči ušte i hazarski od saracenski od persijski od i drugi jazici? Točno je, učitele. Točno. Ono što znaje poveće, to je pobogat. Ono što ne znaje je zagrozen. Ne spori me za to, knezu. Sami od sin Božji reče, propovedajte a verate na site jazici kaj site narodi. Neka slovenite go slavat Boga na slovenski jazik. No pismoto, dragi moji, pismoto, svetoto pisanije, ne može da bide preloženo svojedna nesovršena azbuka, a da negi vulgarizira visokite teološki vistini, crkovnite dogmi, mudrosta na vselenskite sobori. E pa slušajte me dobro, vaše preosveštenstvo. Te slušam, oče Klimente. Sve to vreme te slušam. Točno je. Sovršena vistina je deka slovenite vodopir so Vizantija i Elada ima navik da pišuvaat slovenski zborovi so grčko pismo. Ete, gledaš. A on je vodopir so rimskoto carstvo da pišuvaat slovenski so latinsko pismo. No, spolajmo na Boga. No i tamo i ovde. Tokmo toa beše prečka za prosvetata i verata da doprat do srceto i razumot na narodot. To je točno, no... Preosveštem, vladiko. Mnogoplodniot slovenski narod je počituva elinskata nauka i književnost. I ne samo Homera i starite klasici. Voniv ne vovede Konstantin filozof, bogoprosveteniot otec naš Kiril.
Но истиот тој ни го остави заветот да го изведеме словенскиот народ од мракот на незнаењето во народ рамен на просветените народи. А што се однесува до азбуката, нашата глаголица, на таа азбука, господине, веќе се напишани дела достојни за благословот Божије. Вистина? Да, да, да. Тоа е веќе дел од историјата на словените, господине. Драги мои, ви благодарам за овој интересен диспут ваш. Но мене ме чекаат и други земни должности. Овозможи им, владико, да се отпочинат драгиот наш отец Климент и неговите другари, а за вакви диспути уште ќе имате време. Ова сакам да му послужи на христијанското дело, а не на личната суета. Каде го ставите мијанот на уме? Ете го таму, во олтарот на светиот престол. Си можел и подобро место да му најдеш? Ќе го приберам подоцна. Тринава, кога ми го донесе клисарот, бев некако замелушен. Оган имам. Не знам од кај ме најде оваа настинка. Ни гладен, ни гол, ни тепан. Ете, спиеме на топло, сполај му на Бога. Братот Ангелари легна и не крена глава, кутриот. Ќе треба вечерва да појдеме да го видим. А не, не, не. Ти ќе се легнеш порано. И јас ќе појдам. Таа Моравија на сите ни го начна здравјето. Хајде. Стави го епитрахилот. Иде ли народот? Почна. Веќе доаѓаат. Добро мира, ќерко. Учителе. Што има, чедо? Тато ме прати. Чув како зборува и му кажав. А тој рече веднаш да ве најдам и да ви кажам. А кој зборувал, Добромир? Гркот. Георгиос? А со кого? Со двајца од болјарите. Беше и Јеска Сонев? Не, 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 други. Што зборуваа? Ти ги чув? Кога ме видоа, јас побрзав да му бацам рака на владиката, а тој вака ми рече: «Наслушкуваш, магарице, бегај од тука, да не ти ги искорнам ушите». Болјарите беа бугари? Лути беа, оче на уме. Бугари ли беа или наши, словени? Не викај толку, во црквата има луѓе. Ти не плаши се. Штом шушкале, и Гркот се нашол во небрано. Да, да. Јасно е дека е некоја подлост. Добро, дај малку вода да се напија. Добро, ќерко. Оди сега дома и кажи му на таткото дека си не нашла и дека си ни кажала. Ние по вечерната ќе појдеме и ќе се разбереме. Боре? Чув како владиката им рече да ги исплашите. Скршете му нога да скрши глава од овде. Написи. Нашата чаша. Вие подарил татко ми? Та, не знам, чедо. Си беше тука, може би татко ти ја подарил на црквата. Ајде сега оди и немој да трчаш. Полека. Ваше преосвештенство, кому и за што треба да му благодариме за оваа преголема чест? Драги мои,
Не земайте гола никако поинаку, освен како моја пастирска грижа, да не му сгрешиме на севишниот. Било од незнаење, било од заблуда. Вашето јерархиско право не ни дозволува да судиме за вашите постапки. Освен ако вие самиот не барате совет од нашето смирение и недостоинство. За жал, јас не дојдов да барам совет, туку да дадам совет. Ние послушание имаме, преосвештен владико. Но ќе мораме да почнеме брзо со вечерната. Црквата е полна. Да, да. Како епископ на Плиска, внимавајте. Јас све предупредувам. А тоа значи дека ве предупредува епископскиот престол. Дека овде, во бугарскава држава, навистина е дозволена употребата на словенскиот јазик. Но грчкото писмо му е и свето и драго. И на Бога, и на царот на царевите. Василевсот на моќна Византија. Па... Значи, пак почнуваме да зборуваме за свети и варварски писма. Па тоа... Тоа го разгневува и Бога, преосвештен. Тоа е политика. Тоа е простачка политика. А не вера. Пресветол князе, простете. Како не ве сетивме тројцата? Мојата најдлабока почит. Отец Климент, отец Наум, ваше преосвештенство. За жал, не доаѓам со добри вести. Ако не сте разбрале, знам што ве врзуваше за него и колку тоа ќе ве натажи, но откај Чеслава ми јавија, оти пред малку починал Ангелари. И него си го прибра Господ, кутриот. Бог душа да му ја прости. Бог да го прости. Навистина тажно. Не успеа да ги преволи последиците на латинските и на германските затвори. Се успокои во Бога и престана да греши по милоста негова. Но јас, како князе и татко, морам да се грижам и за државата, и за луѓето, и за црквата, и за вас. Со Ангелари уредете се како што пропишуваат христијанскиот обичај и црковните канони. Ако треба попело и молитви, попело и молитви. Ако треба закоп во црковниот двор, во црковниот двор. Тој му го посвети целиот свој живот на христијанското дело, па нека и служи на црквата и по смртта. Ти благодарина, пресветол князу. Но црквата е полна со народ. Време е да ја почнеме вечерната служба. Навистина си дрзок, брато мој. Ќе останем на вечернава, но ме чекаат и други неодложни работи. Преосвештенство. Ако не го гневи князот, на архиереот местото му е покрај таткото на државата. За Ангелари се разбраме. Сега каде? Има ли овој Божи храм некој друг излез? Од овде, господаро. Народот е нестрплив, брату Науме. Да си ја вршиме работата. Кај Ангеларија ќе појдеме после службава. Господ поја успокои душата. Ајде. Ајде. Отвори ја завесата.
Sveti otci, otkako vije dojdote ovo pliska, ovde stana mosle nespokojno. Imperator od Navizantija, duri i sami od patrijarh, se zagrižile za zagrozenata jerarhijska vlast na negovo to preosveštenstvo gospodin Georgios. Koga li samo razbrale? I od kogo? Jas? Doboga, knezo moj, jas tuka ništo. Ništo nepotrebno. Sveti otci, jas razmisli i reši vaka. Otec Naum će odivo preslav vo manastir od Sveti Pantelimon. Jas lično go izglediv i sakam da ima poinakva sudbina od drugite. Knezo te privremena i miliva znajnost, a duhovna ta tvorba je večna. Sakam da go proslaviš. Znam koliko iskustvo, znajenje i mnogustrani dar imaš. Te otvoriš i te razviješ golemo prepišuvačko učilište. Imo te ti dadam, najdobrite učenici i ljudje za rabota. Za ništo da nemaš griža, osven za učilište to. Po sovet, na negovo to preosveštenstvo, gospodin Georgios, tebe te upatuvam, dragi oče Kliment, vo jugozapadnite oblasti Vokut Mičevica. To se dosta zaostanati krajišta i potrebna je rabota za crkovno to delo i prosvetata. Bez grižana sovesta te ostavam sam vo ta golema oblast. Za pomoć će go imaš samo Dometa, upravitelot na Kut Mičevica. A za tvoji potrebi ti podaruvam tri dvorci vo Dioklea i Ohrid. Tri dvorci knezom. A po crkovna jerarhija ke mu bideš počinet na tamošniot episkop Gavril. Nema li da mi je ukažete česta su zbor dva blagodernost? Kazna ili nagrada od Boga je, knezu. Te je primam kako što prilega. A ti? Smireno je prihvaćam službata što mi je namenuva knezot. Makar po čiji sovet da rešil. Znam koliko dugo si na pat, učitelje. No pred da ti dadam vreme za počinka, sakam da ti poželam dobre dojde i da ti zablagodaram za svetlinata što je donesuvaš po moja Kut Mičevica.
Брату мој, па јас дојдам во светлина. Од магли и студој. Од постојани закани. Во оваа сончевина. Мило ми е што те гледам во добро здравје. Косане, и ти, Радое, погрижете се, синко, за легло и присутна господа на неговите придружници. А ние да влеземе внатре. Гласникот на князот сигурно стасал, но еве ја неговата повелба. Еј, мојот народ е веќе со мечот, но уште не го познава оружјето на книгата. Владимирка, да влеземе. Повели, учителе. Седни, отпочини се. За жал, овде нема да ги најдеш порфирните сали на Константинопол. Но, ке имаш топло катче каде секогаш си добре дојден. Трогнат сум од пречекот, драги мој домета. А езерово, езерово е празник за окото и празник на душата. Како дете се радувам. За тоа се согласувам. Но внимава, и овде сме на крајот од светот, како во дупка. Знам. Знам. Многу учители доаѓале овде почитуван, но зборува на неразбелив јазик. Притоа го учеа народисов со меч и со камшик. Изгора на се бара тоа добро да им се плати. Со кожи, месо, оружје, злато, мед. Туку... Ти си еден, колку што гледам. Како мислиш со едно зрно да посееш толкава нива? Па едното зрно ќе роди еден клас. В година 30 зрна ќе родат 30 класа. А наградата? Каква награда? Како може работа без награда? Тоа ќе предизвика сумневање. Да не спориме за тоа сега, повелнику, на Велика и Брегалница, и на Девол, и на Сета Кутмичевица. Добро, добро почитуван. Не лути се. Нема ли да ми замериш да се ослободам од оваа тешка облека и тропалкиве на мене? Само повели. Богдане. Повели, господин. Сакам да отвориш не 4, 14 очи. Тебе ти го доверувам. Мојава глава и мојав меч ти се залог, господаро. Повели, учителе. Наредба ли е? Редте. Ти благодарам, ќерко. Чија си? Домета ми е татко, учителе. Како се викаш? Владимира. Како? Владимира. Ти ли ја везеше Карпава? Убава е. Че ти ја земам да знаеш. Мило ке ми биде, учителе. Не, не. Се шекувам. Не, учителе. Голема радост ке ми сториш ако ја земеш. Друга ке навесам. Земи ја за спомен. Од Владимира. Секогаш ќе ја носам со себе. Тврдината е зад нас горе, нели, Богдане? Тоа се само остатоци, учителе. Урнатини.
Урнатини? Да. Само ние овде ќе почнеме нешто што досега не било. Брато мој, ќе ни требаат градители, каменорезци, резбари, зографи. Овде во Лихнидос е вистинското место за нашиот храм. Тука владееле и римјаните, и Византија. Пред нив Филип Македонски, потоа син му Александар Велики. Пред нив други, други. Светот не започнал од нас. Што можеме? А епископот Еразмо овде го оширил христијанското учење. Тоа придонело античкиот град Лихнидос меѓу првите да стане епископски центар. На свето место ќе го поставиме нашето словенско огниште. Какви убавини, а наоколу безсловесен мрак. Смарагната езерска вода. Тврдините горе. Па тоа е божествена рамка за огништето на нашата словенска култура. Брату мој, уште учителот мој, епископот Моравски и Панонски методи и мечтаеше за ова. На словенски ќе создадеме дела какви што не се кадарни да напишат ни на грчки, ни на латински. Ах, имале среќа твоите учители да се потпрат на вакви ученици. Наша среќа е што сме имале такви учители, Домета. Нека расцветаат со Божја помош самостојната наша словенска богослужба, просвета, книжевност. Само така словенското племе ќе влезе во редот на културните народи. И еве што ќе ви кажам. Нашите стари, возлюбени деца мои, уште пред векови умееја да врежат во камен лик на животно или на птица. А зар некој од вас не го знае тоа? Кој може од дрво да изделка риба? Или орел? Или крава со рогови? Јас. Јас, учителе? Јас, учителе. Добро. Што знаеш ти, Јакове? Знам од корен да изделкам ламја. Стани кога одговараш. Ако умееш да изделкаш ламја,
Зар не е полесно да врежеш некој знак? Кръст, например, или цвет, или житен клас? Добро, добро, седи. Денеска ќе учиме и ќе пишуваме знаци. Тие што ќе пишуваат на камени плочи, да земат остри камчиња или ќуморчиња. А тие што ќе пишуваат на дрвени, повосочени плочи, да земат остри дрвчиња. Тоа за сега, а понатаму, понатаму ќе пишуваме со гускино перо или перо од петлова опашка. Добро. Гледајте ваму, деца мои. Ќе го пресечеме перото овде вака накосо и потоа ќе го зацепиме по должината. Потоа во едно калениче ќе столчиме цвеќе и од сокот ќе добиеме боја или ќе растопиме сади. Потоа ќе го натопиме перото и ќе пишуваме на меко приправена кожа. Но добро, тоа понатаму. Значи, што рековме дека ќе учиме и ќе пишуваме денеска? Знаци, учителе. Не знаци, букви. Знаци од азбуката. Азбуката. Ајде сега сите повторувајте по мене. Аз. Аз. Буки. Буки. Вједи. Вједи. Глагол. Глагол. Добро. Добро. Ви колка се? Леле. Вај. Вај. Вера изгрзва хладова. Со недели носат камења. Разбра? Од сите страни. Манастир ќе кревал Климент. А ти знаеш за манастир колку камења требаат. Да, зошто на истото место? Велат, имало некои стари темели. Затоа што тоа е свето место. Е, уште од старите времења таму имало манастир. Да. Некои војски ли поминале, земјата ли се растворила, разбра? Па го снемало. Затоа сега Климент наш сака токму тука да се изгради манастир. И ти затоа си викат? Разбрал дека се разбирам во каменот. Сака да соберам мајстори, каменорезци, да го изделкаме каменот. Луѓе, нешто се мени откако е дојден тој човек. А некои и псујат. Оној Богдан, душа им извади. Со даноци, со работа. А ти не лај да не ти се стемни. Море како? Манастир не се гради за 5 години да трае. Ами за векој напред, за векој. На добро да е, луѓе. Добро да е. Дете во моје. Кој е? Јакова, мој најмалиот. Го дадов да учи за поп. За поп? Разбра? За поп или за учител? Деде, и едното и другото. Бистро дете. Бистро дете. А малку е палав. Еден Господ знае дали ќе научи нешто. Или па цел живот ќе се мачи како грешен гјал по тие црковните имоти. Кој е шпалата и говената не мугината? Па што, ниту гладен, ниту гол. Манастирски мачор. Гладен, гладен. Не се вола пањето, разбра? Еде, еде. Што лошо реко? Ама бе, ама. Си човек и готова кавга. Туку, ајде да си ја гледаме ние нашава работа. Јосифе, ќе ми даеш и неколку парчиња да му однесам на Даскалов мој Климент? Пак ти. Климент па Климент. Учителот па учителот. Слушай, да не се посвати ти со него, а? Абе, да го забележи дете во моје поубаво. Може и ќе го пригледа поинако, разбра? Ама, кој ти брани човеку, на, земи. Земи, на. Дајмо таму. На нижни ги на тоа.
Aj, su zdravi! I koliko za Jakova? Ne oplakuje ga pred vreme. Sigurno će je popameten od tebe. Razbra! Da vidime što možeme da storime sa azbukata. Rekovme A. A je glas. Kaži A. A. Dobro, sedi. Kaži ti A. A. Dobro, sedi. Znači, to je glas. Za svekoj glas što možeme da go izgovorime, ima znak. Ova je znakot za A. Toj znak se vika буква. Секоја буква е напишен глас, а од гласовите се составени зборовите. Небо. Од кои гласови е составен зборот небо? Од Н, Е, Б и О. Четири гласови. Значи, рековме буквата А. Името на таа буква е Аз. Името на Б е Буки. Вједи е името на В. Глагол на Г. Значи, секоја буква има своје име, за да можеме подобро да запаметиме. Добро. Со буквите можеме да го напишеме секој збор за утре или по многу години, некој да може да го прочита тоа онака како што ние сега ќе го запишеме. И еве сега ќе ви прочитам нешто од оваа книга. Еве ни свет на христолјупци, светлозрачниот спомен на нашиот преблажен татко Кирил, нов апостол и учител на сите земји, кој ни огреа на земјава како сонце со вистинска вера и убавина. И на словенскиот народ, кој беше во незнаење и греовен мир, по милоста на човеколюбието Господово, му стана пастир и учител на волците, и како лав сгрме и им ги затна устите на волците помрачени од завист на триазичните еретици, пророчки укажувајќи на тревливиот јазик и упатувајќи ги сите со писмо кон спасение. Дај ми на дрвце. Повели учителу. Слушајте, луѓе. Овие ги порачав од Солун. А што дрво е ова, учителе? Круша. Ама питома круша. Сега дрвцава ќе ги засадиме во дупкиве што ги копаме. Треба внимателно да се спуштат, да не им се подкршат жилките од коренот. А убаво е малку ѓубре да има на дното, измешано со ситна земја. Јас сум бил во Солун, учителе. Ама нели сонцето таму е подруго од нашево? Мислиш, потопло е? Ќе издржи ли овошката кај нас? Мразот, студот. Ејде, мраз. А и мраз може да фати, нели? Така е, така е. Слушајте, браќа. Наша кутмичевица полна е со горници, со диви круши, оскоруши, јаболка, сливи и други диви овошки. Кажи. Оскрушите, учителу, и ставаме во слама да прогнијат. Потоа се јадат, жими бога. А дивата ја вариме. Како мете влага. Добро, добро. Некои кога ќе се сварат, се јадат. Некои ги јаде добитокот. Ама важно е тоа дека се здрави дрвија, многогодишни и отпорни на нашите зими. Трнушки, учителу. Е, трнушки, ама на трнушките ќе ги накалемиме питомиве што ги садиме сега. Така е? Така е. Порачав и други дрвија од Цариград. Така. Што сега друго да кажам? А, да. Ќе запатиме благородни овошки и во Девол, и во Вардарско, и во Велика и Брегалничко, и овде кај нас во Кутмичевица. Ајде сега правете како што ќе ви кажам. Очекимете! Каже Богдане! Очекимете, домета ме прати управителот. Дојде гласник од царот. Мислиш од кнезот?
Reče da te najdam pod drvo, pod kamen i s omene da dojdeš pravo dolu. Čodiški carot. Ajde na dobro, neka je. Vi je kopajte, ljudje, ne gi zasaduvajte drvcata. Ja svedna će se vratam da vi kažem kako. Ti mene će mi kažeš. Ako me vidiš ušte jednaš. Što ti odjednaš? Kako što mi je? Budalaština. Od oskruša kruša. Na deca na moj neka mu kažu ga. Vasile, ne odi. Ostani. Bogdan na ražen će ti ispeći, go znaješ kakov je. Neka me peći, brat. Pečan sam ja i bez toga. Tvoj mene će me tjera kamenja da nosam na Pantelemon. Stasali čovjeku. Da li je istina ovo što go čuv, ljubezen moj dometa? Istina, učitelja, je istina. Vojniko, ti li je donese ova vest? Ovo li je čovjek što treba da go vodam kaj carot? Toj, sinko, toj. Kaži mi, ljubezen, što je so knezot? Ne li se zamonaši? Ne li postariot sin Vladimira go kači na prestolot? Se vrzal prokletiot so bugarskoto hanstvo. Koji? Knezot? Ne, tuku carot. Ni carot, ni knezot, tuku Vladimir. Ja vratim starata vera. Počem da ga goni Slovenite i Kristijanite. A Boris utajom došao od Preslav. Napreva ga go fatil sina si i go zaklav. Vladimira, znaješ. Gospode Bože. A što on knezot se vratil vo manastirot, Simeon se proglasil za car. A zašto mene, Melik? Sigurno mu trebaš. A knezot, ne li su njegovo znajanje, Simeon se voscari? Naredeno mi je da te odvedam živ i zdrav do Pliska. Za drugoto drugi ki ti kažat. Dobro. Barem će se vidam so bratot Naum. A koga treba da trgneme? Vednaš. Sega? Taka mi je naredeno. Konjite se podgotveni. Hrana i voda tovari me. Kogo ke zemeš so tebe? Če ozemam bratot Pahomiji. Vladimira, tjerko, si navezla nova krpa. Što je? Što je? Se fatila su neko ribarište. Dobro. Da odam. Sedni da ručaš. Ne trgaj glave. Daleko je bliska. Slušajte, ljudje, zemete site po jedna sadnica i spuštete ga vo jamata. Pravo da stojat. Pravo! Pravo da stojat. Pravo.